на Скопје му недостигаат повеќе концертни простори. Ние ја добивме филхармонија на која ќе и треба и една дополнителна акустична обработка. Тоа е, значи, еве единствено нешто што сме добиле во последно време. Меѓутоа, фалат и други помали или поголеми концерти за било каква музика. Се разбира дека во овој момент најактуелно е прашањето за универзалната сала, бидејќи на овој град е потребна една сала од типот што има Атина со 2000 седишта, палатата на Националната палата на култура во Софија или Сава центар во Белград. За различен тип на концерти, тако нешто во Скопје немаме по затворањето на универзалната сала, која еве предолго е затворена без некакво решение. Факт е дека минатата година, мислам, министерот за култура заедно со градоначелникот најавија дека 2019 година ќе се реновира универзалната сала или ќе се гради нова, бидејќи јас знам дека проект одличен постои, кој дури е платен, има и статички проект. Меѓутоа, тоа очигледно било тој настав во пропагандни цели. Факт е дека за 2019 година ниту во буџетот на Министерство за култура, нити во буџетот на градот Скопје не постоја средства за таа намена. Тоа значи дека ние ќе си чекаме и така натаму, за тој тип на концерти ќе биде притисокот врз филхармонијата или македонска опера и балет да тамо се држат некои работи, за да воопшто може да ги има. А од друга страна и филхармонија, и македонска и опера и балет има своја редовна програма, така да, например, годинава беше проблем каде воопшто ќе се одржи Златно славеќе. Се разбира кога изборот на концертни места, например, за фестивалите кои јас ги работам, Офест и джез фестивал, значи тој избор кој е минимален и практично неадекватен, создава проблеми од многу различен диапазон. Значи, не случајно концертните сали, било за класика, било за рок музика, било за популярна музика, за джез и така натаму, ни цела Европа се убави кога ќе влезете. И не само кога ќе седнете на седиштето само, него и во холовете и така натаму, едноставно тие објекти надвор од тоа што е предвидено како содржина, треба да ги привлекува луѓето да влезе тамо, да се чувствуваат пријатно. И тоа е еден елемент кој стимулира да поидете на концерт. Меѓутоа, најстрашното од све е тоа што во овој момент не гледаме дека постои некоја визија и планови за такво нешто. Визија има само Скопје да стане град на културата.